Стихозбирката «Жена на Штипјанката» Виолета Тодева-Мијалкова имаше своја промоција во Штипската библиотека. Ова е втора публикација од обемното творештво на Мијалкова. Бидејќи кога решив, еве, мора да моите песни видат виделина, да излезат од тишината, и седнав и само има во еден фолдер песни повеќе за жена. Ги ставив на лист и другите, сите други што ги има во книгата, се песни кои што ги има во електронска форма. Бидејќи сите мои песни се во ракопис се уште.